Во пресрет на одбележувањето на денот на смртта на најзначајниот штипски поет Ацо Шопов, 24 април, Дом на млади организира рецитаторски натпревар за ученици од осмо и девето одделение и прва и втора година од средните училишта. До 17 март траеше конкурсот за пријавување на учениците од страна на нивните ментори, професори по македонски јазик и литература. Сите рецитатори кои имаат желба да се претстават со песни од познати автори, како од нашата држава, така и познати на светско ниво, би можеле тоа да го направат. Мотивацијата за запознавање со поетските дела причина повеќе да се организира овој натпревар. Токму на 20 решивме да го одржиме овој рецитаторски натпревар, меѓутоа и да ги анимираме, да ги ангажираме младите, учениците од основните и средните училишта, не само да ја читаат поезијата, туку и да ја кажуваат, да ја прераскажуваат и да се натпреваруваат, со што ќе ги забележиме и ќе ги евидентираме нивните способности во областа на рециталот и понатаму да може да се развијат во областа на ораторството и така натаму. Кој ќе учествува на натпреварот ќе одлучува тричлено жири. Одбирањето на најдобрите три учесници ќе го извршува трочлена комисија, во која што сум член и јас, и најдобрите три ќе имаат награди. И исто така сите учесници во натпреварот ќе добијат благодарница за учеството. А рецитаторскиот натпревар ќе се случи во понеделник на 20 април во 20 часот во просториите на Дом на млади.